Секоја година од убаво поубаво. И оваа година очекуваме да бидеме меѓу најдобрите пак маски. Работиме веќе многу години, околу 20, минатата година славевме 20-годишен јубилеј, оваа година веќе 21-ва година како работиме на традиционалниот струмички карнавал. Се спремаме интензивно, работиме сите, работиме околу цел месец. Се работи со љубов, со елан, да. По традиција, маската не ја откриваме што е, само се надевам дека ќе биде меѓу најубавите. Од колку луѓе е составена? Маската ќе брои негде од 38 до 40 луѓе. Темата ќе биде нешто, музиката како двигател на сѐ што е убаво во животот, на радост, среќа, добро расположение. Значи, одиме во тој контекст, поврзано со музика. И што е она што ве привлекло, еве, веќе 21 година сте на Струмичкиот карнавал? Тоа е веќе вродено во нас и многу се радуваме што им завлековме многу млади покрај нас, работат и тие, се трудат да бидат покреативни, се трудат да бидат поработливи. Некогаш забегуваат, ама пак се враќаат тука. Имате од различни генерации, значи, и постари, и млади, да кажеме. Да. Учесници во вашата маска, кои, нели, се активно вклучени во самата изработка на маската. Да, имаме од членови од самиот почеток на здружението, мислим, од самото формирање. Имаме членови кои ни се придружија покасно, а имаме и членови кои сега се придружија кон нашето здружение. Значи, ние сме отворени и секогаш примаме нови членови, така да не ги бираме генерациите, сите се за нас добри. Во овие 21 година имате голем број на награди. Први, втори, различни награди. Ги броите ли наградите? Не можеме да ги изброиме, меѓутоа ги памтиме сите маски. Имаме маски што многу се паметат, на пример, успешно го направивме Мапет шоу цело, направивме во светот, во чудесниот свет на Волт Дизни, со сите фигури од Волт Дизни, тогаш земавме прва награда и Гран При. Потоа имавме доаѓањето на Клеопатра во Рим, го имавме прекрасниот Плејбој, имавме звездени патики, нема нешто што не сме направиле. За вас, еве, како претседател на ова здружение, која ви е најдрага маска од овие 20 години и која мислите дека ви беше најлоша маска? Или недобро изработена, онака како што го замислувавте? Мислам дека немавме лоша маска изработена, иако некогаш настапувавме дури со три маски, значи настапувавме во сите категории, во групна до 50, до 25, до 10. Имавме, на пример, од 25 до 50 една година настапувавме со шахот, до 10 со октопод и над 20, е па, мислам, таа беше најнедобра маска, Екзодусот, преминот на Мојсеј преку морето, отварањето на пат. Таа не ни беше најдобро изработена, меѓутоа другите сите маски беа од убави поубави. Ќе очекувате награда година? Ние секогаш се надеваме, ама и се помируваме. Но знаеме дека сме најдобри. Ние сме морални победници на Струмичкиот карнавал, затоа што секогаш, кога да поминува поворката, сите ја чекаат маската на Тоза.